Институциите јавно да кажат зошто сѐ уште не му е исплатена оштетата од 10.000 евра за овошните насади уништени во катастрофалните поплави од 2016-та, бара земјоделецот Екрем Јаји од скопското село Арачиново. Тој пред камерата на Алфа ги покажа сите документи преку кои ќе ја бара правдата во институциите. Ако не ја најде тука, рече дека правдата ќе ја бара и во Страсбур. Помина неколку време и да не ми остари делото, бев приморан да ги давам на суд. Ги дадов на суд, помина 10 рочишта, само се одложува и одговор никако. Ни позитивно, ни негативно. Како што нагласи, иако барал, одговор досега не добил од никого. Единствен кој му испратил одговор е само екс-премиерот Зоран Заев, дека случајот ќе бил разгледан и сѐ останало на тоа. Ако нема да се среди да се обештети штетата, овие проценители тогаш треба да одговарат. Зошто мене, ја не сум дете да ме лажат дека ќе ти се плати, ќе ти се исплати. Јас не сум ги правил јас овие проценките, штетата. Ме влечеле по судови 3 години, тоа е малтретирање по институции, иди таму, иди вамо. Земјоделецот уште еднаш се потсети на скопските поплави кои му уништија околу 600 дрва, а за штетата вели дека има проценка. 6 години подоцна, молк од Министерството за земјоделство и од владата за обештетување на посевите за земјоделците. Тие бараат државата конечно да покаже сериозност и да го реши овој проблем, односно да им се исплатат ветените пари. Од ресорното министерство уште изминатиот период рекоа дека предметот ќе биде разгледан и дека ќе биде постапено по истиот, но досега оттаму нема никаков одговор. Екрем додава дека во текот на процедурата изгубен му бил и предметот за штетата на куќата и шталата, додавајќи дека со иста мака се соочуваат и други селани кои чекаат обештетување.